Леонардо да Винчи е човек за сите времиња. Неговиот дух и инвентивност ни ден денес не се надминати, а неговиот мистериозен живот уште долго ќе ги инспирира истражувачите, писателите, сликарите и филмските работници да трагаат и да пронаѓаат нови аналогии и докази за единствениот да Винчи. И до ден денес никој не го пронашол неговиот код. Па јас пробав преку анкета да го откријам, а колку беше успешно, погледнете сами. Можеби мистеријата која што толку години не е откриена, ќе откриеме сега во оваа анкета. Прашањето е кој е кодот на да Винчи. Ајде, Саше, да откриеме. Дали го знаете кодот на да Винчи? Оти не, фала, ми велат, тоа не можам да го разберам. Не ги нудам со ништо. Дали го знаете кодот на да Винчи? Од Ден Браун за книгата кодот? Дали го знаете кој е кодот на да Винчи? Не. Не? Не. Не. Не го знаете? Кој е кодот на да Винчи? Па не знам, еве, во мисија сум да откријам, затоа прашувам. Не, ама чим поставувате прашање, мора да го знаете точниот одговор. Ќе го откриете точниот одговор вторник во Плеаут на Мега. Стои. Се гледаме вторник. Се брзам, фала. Се брзаш, добро. Ајде. Дали го знаете кодот на да Винчи? Не го знаеме. Вие дали го знаете? Не, не, не. Ич. Добро. Книгата ја знаеме од Ден Браун. Само книгата. А кодот не. А како да го откријам? Па, појма немам, прочитај книгата. Ја имам прочитано и филм имам гледано, ама кодот не можам да го најдам, затоа прашувам. Па, не знам, не знам. Добро, во ред, со ова што застана. Мисли, длабоко е многу прашањето. Ептен е длабоко. Егзистенционално е такво, треба да се размисли, да. Со ова што застана и одговори, без разлика дали е точен или не одговорот, добиваш две гратис влезници за 3D кино Битола. На твое име и презиме со лична карта од билетара ќе можеш да си ги подигнеш во текот на оваа недела. Само ќе ми треба твоето име и презиме. Димитар Јовановски. Се гледаме на кино, поздрав. Дали го знаете кој е кодот на да Винчи? Кор. Дали го знаете кој е кодот на да Винчи? А, не. Дали го знаете кодот на да Винчи? А, да. Да, кој е кодот? Точно не. Во бројки е, во букви е, шифри? Ау, не знам. Не, не. Добре, со ова што застанавте и одговоривте, добитник сте на две влезници гратис за 3D кино Битола. За било кој филм кој сакате да го погледнете во текот на оваа недела. Картите може да ги подигнете од билетара со лична карта. Само вашето име и презиме ќе ми треба. Александар Нечовски. Значи, во билетара си подигнувате карти и гледате филм. Поздрав. Дали знаете кој е кодот на да Винчи? Не. Вие? Не. Веројатно ќе откријам. Се надевам. Дали го знаете кодот на да Винчи? Да, многу познат филм, позната книга. Ама кодот дали го знаете точно? А, добра е шалата. Да. Не е шала, сериозен сум. Не, не го знам. Не го знаете воопшто? Океј, со ова што застанавте и одговоривте, добивте две гратис влезници за 3D кино Битола. Во текот на оваа недела, кога сакате да погледнете било кој филм. Уште да најдеме време. Да, океј, да. Баш. Како и да е, се надевам ќе најдете, само вашето име и презиме ќе ми треба. Никола Митревски. Се гледаме на кино, поздрав. Ајде. Ајде. Доделивме гратиси, така, Саше? Така, да. Ајде да видам, може ќе најдеме некој код. Дали го знаете кодот на да Винчи? Да. Кој е? 234. Да? Да. Го најдовме кодот. Браво. Ако не е тој? Па, не знам, пробај 235. Или 234 или 235? Јас мислев дека е со шест бројки. Викаш? Не, бе. 234, 235. Е, може да е тој, имаш право. Па и мене нешто тоа ми се вртеше у глава. Фала ти, поздрав. Добро. Доделивме карти, добивме одговори. Одиме следна недела со друго прашање. Се гледаме тогаш. Поздрав.